Дворовите на училиштата во централното подрачје на Тетово за време на зимскиот распуст, граѓаните ќе можат да ги користат за да ги паркираат своите автомобили, според информацијата која ја објави Општина Тетово на социјалните мрежи. Оваа одлука е донесена за да се намали метежот во сообраќајот во градот. Ги известуваме граѓаните дека дворовите на училиштата Лирија, Гоце Делчев, Гимназијата во Тетово, Стара медицина и Истикбал следниот период ќе бидат прилагодени, односно отворени за користење за паркинг за сите граѓани. Прилагодувањето на училишните дворови во паркинзи е одлука што ќе помогне да се намали сообраќајниот хаос во нашиот град за време на новогодишните празници. Веќе неколку дена булеварите и улиците во Тетово, особено во попладневните часови, се речиси нефункционални. Со доаѓањето на печалбарите пред новогодишните празници, драстично се зголеми бројот на возила низ сообраќајниците, кои се во целосен колапс. Од СВР Тетово велат дека нивни екипи се на терен. Како и секогаш пред новогодишните празници, имаме засилени полициски контроли на терен со големо присуство на полициски службеници, со цел регулирање на сообраќајот и подобар проток. Тука се и нашите екипи на терен и доколку има некоја сообраќајка во тие гужви веднаш да интервенираат, за да не дојде до поголем застој на сообраќајот.